По барањето на неформалната организација Протест против убиството на онкологија, обвинителството да излезе со детали за текот на истрагата во рок од една недела. Од Основното јавно обвинителство преку соопштение велат дека ќе превземат дополнителни чекори за обезбедување на максимална транспарентност и отчетност за постапката. Обвинителството денеска ќе побара од неформалната организација преку која пациентите ги изнесуваат своите барања да избере тројца онколошки пациенти кои во текот на целата постапка ќе имаат директен увид во прибраните докази и во превземените дејствија. Пациентите ќе треба претходно да потпишат изјави со кои ќе се гарантира тајноста на, како што велат од Основното јавно обвинителство. Оттаму посочуваат дека се преземаат сите дејствија за обезбедување на докази со цел проверка на наводите од предметот. Основното јавно обвинителство Скопје ги охрабри сите граѓани кои имаат сознанија во врска со овој предмет да ги пријават на надлежните органи. Во текот на денешниот ден, надлежниот јавен обвинител телефонски го контактираа десетина граѓани кои сакаат со свои сознанија да ѝ помогнат на постапката. Стои во соопштението на обвинителството.